Одиме со опасно прашање. Дали бракот е досадна и монотона институција? Не. Не. Вас ви е интересно во брак? Па јас сум 30 години во брак и мене ми е добро до сега. На почетоко не, после малку станува досадно, ама се тера. Нема нешто интересно, не интересно. Мислам, тоа е животот, едноставно е таков. Интересен бракот си е, има смеја, има љубов, има... Има и кавга, има нормално. Да, ама се досадно, монотоно е, тоа па тоа се едно исто, точно е. Само и да му викаш, да му збориш, мажот ми многу не реагира, не е така. Значи ладнокрвен? Ладнокрвен, е, тој ќе живе до 101. Па добро, а вие се нервирате ли? Па се нервирам, оти не реагира многу. Не ќе да се кара. А вие сакате да се кара? Па сакаме, да. Па не е интересно да ти кажам брак досаде више се тоа, па тоа мора да се скараш. Дали бракот е монотона и досадна институција? Не, многу интересна институција. Што ви е интересно во бракот? Расправите караниците. Што е поважно за добар брак? Романтична љубов или жежок кревет? Пред се љубов сепак. Некогаш и не може само, да речеме, физички контакт без емоции. Ајде така да си. Ама и може. Па и може. Романсата се губи, а се губи она првото. И добриот секс, ама во секој случај. И што е поважно? Сепак сексот би му дал предност. Гра па гра. Абе сексот со времето си е. Сексот, има секс, после сексот нормално. И ке не зна, ке можат сексот слабо. А романтиката е побитна. Муабето, хармонијата, да не се кара, да не се расправаш. Добар секс или романтична љубов? Може двете? Па може, ама што е побитно е прашањето? Романтична љубов. Вие сте романтичар? Апсолутно. А се карате со супруга? Па да. Романтичен карач. Добар секс или романтика? Срамота. И двете. Но што е побитно? Што е поважно? Романтика. Двете се важни, затоа ви велам. Тоа како да прашате дали е јајцето или кокошката поста. Не е само љубов и треба и тоа, иначе ќе оди да бега, ќе трчи по други. Не можам да ги двојам и љубов, ако нема љубов, нема секс. Не можам. Тоа не мора да знае. Е па што само љубов или што ќе правиме, само ќе се гушкаме, ќе се милуваме и тоа ли ќе биде интересно? Не, некои се добри во сексот, некои се малце флегми. Кога последен пат вашиот сопруг ви направил нешто романтично? Е, да ти кажам, не е таков. Јас ќе го гледам него, што треба ќе му купам, а за мене купи си сама. Нема нешто толку проблем. Добре, дава ли пари? Да дава, не, дава, за тоа нема проблем. То што се жалите, бе, господи? Па сакам нешто да ми купи он, нешто да ми даде, нешто. Не само ја да бидам ферс према него, а тој... Фактички, вие сакате да ви изненаде? Да, ба која жена не го сака тоа, која жена не го сака? Секој сака да биде изненадена. Имате ли вие романтичен сопруг кој што ви дава романтични моменти? Во некога зависи. Обично, што е романтиката со него? Прави вечери, прави ручеци, ма ме носи и ме шета по вечери, излагања. А господја, вас секирата во мед ви паднал? Да, баш буквално со него, да. Романтики подарим бе, ќе уплатам за одмор. Како вашиот сопруг ви прави романтика? Поне риба во хороскоп и знае па некогаш да изненади. Не секогаш, али знае. Патувања? Кај ве носи? Лани бевме во Португалија. За крај, опасен совет. Кревето и смируваат скраните. Значи ќе си легнат и ќе си се смират. Па ќе се смират нормално. Така, не е само кревето за спиење, мора и за акција да биде. И за акција, да, да. Фала многу, екшен! Thank you very much. Тоа би било се. А вие ќе си терате како што ви кажува срцето.